Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Чат и непријатна миризба се шири над Гостивар. Втор ден активен е пожарот на депонијата Русино. Недостигот на кадари за старините возила се главните проблеми со кои се соочува територијалната противпожарна единица во Тетово. Нови 137 случаи на COVID-19 во земјава, од кои 7 во Тетовско и 11 во Гостиварско. Втор ден активен е пожарот на депонијата Русино. Облакот чат и непријатна миризба се шири над Гостивар. Граѓаните се револтирани. Два пати месецов излегува на протести, барајќи дислокација на депонијата, но институциите засега остануваат глуви. Доколку итно не се преземат конкретни чекори, се најавуваат порадикални мерки и блокади. На депонијата Русино веќе два дена повторно активен е поголем пожар од кој се шири облак на загадување врз Гостивар и околните населени места. Граѓаните во револт и гнев споделуваат фотографии и видеа на социјалните мрежи, на кои се гледа дека состојбата станува застрашувачка и крајно алармантна. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино овој месец два пати организираа протести. Пред само два дена преку дефиле со автомобили повеќе од 1000 граѓани побараа решавање на долгогодишниот проблем со депонијата Русино, кој овој период е актуелен поради постојаните пожари. После тој протест, ноќта, Русино повторно гореше и тоа поинтензивно од предходните денови и граѓаните го сватија тоа како одговор на протестот. И повторно се зголемија сомневањата дека ѓубриштето Русино некој го пали. Русино не може да биде општинска депонија, бидејќи нема ни капацитет, нема ни соодветна локација и според стратегијата на Македонија за постојање на регионални депонии, треба да се најде нова локација и да се изгради депонија според стандарди и да се заврши ова трујање на граѓаните од Гостивар. Апелираме до сите надлежни институции да спроведат најпрво постапка за откривање на причините за пожарот и за горењето на Русино. Градоначалникот Арбен Таравари, кој го поддржа протестот против состојбата на Русино, рече дека општината нема ингеренции над депонијата, но поради постојаните пожари тие поднеле кривична пријава против непознат сторител. Иако знаете за пожарите што се стварат таму, сме поднели кривична пријава за непознат причинител во депонијата Русино. Се обезбедивме и компанија која што веќе има поставено и камери и ја чуваат, меѓутоа тоа е огромна површина. Ја мислам дека намерно се наметнуваат пожари таму од одредени политички причини. Високо ниво на загаденост во Гостивар деновиве покажуваат и мерните станици на квалитет на воздухот. Гостиварци продолжуваат да се гушат од Русино, а трпението им е при крај. Доколку итно не се преземат конкретни чекори, се најавуваат порадикални мерки и блокади. Нови 137 случаи на COVID-19 се регистрирани во земјава во изминатото деноноќие. Од нив 7 се во Тетовско, 11 во Гостиварско. Оздравени се 103 лица, а починати 9. Во последните 24 часа се направени 1542 тестирања, а регистрирани се 137 нови случаи на COVID-19. Во Скопје најмногу 60, Штип 16, Куманово 13, Гостивар 11. Во Тетово во изминатото деноноќие регистрирани се 7 нови случаи, починати се 9 лица, од кои двајца од Гостивар. Институтот за јавно здравје регистрира и 103 оздравени пациенти, од кои 7 во Тетово и 11 во Гостивар. Во изминативе две недели и покрај благиот раст на активни случаи со COVID-19, процентот на хоспитализирани бележи пат од речиси 2%, односно од 11,5% на 15. јули на 9,7% на 23. јули. Во континуитет процентот на хоспитализирани од вкупниот број на активни случаи не надминува повеќе од 12%, објави Министерот за здравство Венко Филипче на својата Facebook страница. Исто така, речиси секојдневно се споделуваат приказни на лица кои успеале да го пребродат вирусот. На 23.6. ми беше роден ден, 80 годишно наполнен. И после се разболе во тој момент и бриз ми зема, и бризот беше позитивен. И имаме дуќе на Битпазар, отидов посетам вработениот, и кога се вратив, нешто не ми е пријатно, ладно ми беше.
легнав да се одморам малу, пак ладно ми беше. И дојде синот, вика, што ти е? Викам, ладно ми е нешто. Да бараме доктор, немам потреба, реков, за ден, два ќе ми помине. И помина три дена, пак дојде он, ме праша од како е, што е. Викам, не ми е добро. Тесто ми беше на мене позитивен. Фамилијарно направија децата и они тест бе негативни. Тука бев веќе пресреќен, кога слушна, вика, за они биле добри. Кој ќе помислам да јадам, да пијам течност или јадење, ми се гадеше многу. Синот ќе ми донесе јадење, не ми се свиѓа, викам, ова не е варено, ова не е печено. Порака до младите да се чуваат и за да може да ги чуваат родителите, речено и старите. Во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 4117 лица. 52 нови случаи на COVID, 23 оздравени лица и двајца починати. Ова е билансот за состојбата со коронавирусот во регионот на Гостивар за работната недела што измина. Продолжува да расте бројот на новозаразени со коронавирус на гостиварското подрачје. Неделава Гостивар во извештаите на Министерството за здравство секојдневно беше меѓу регионите со најмногу нови случаи. Од понеделник до петок вкупно се потврдени 52 ново заболени лица, додека 23 се регистрирани како оздравени. Истиот период, два пациенти позитивни на COVID починале. Активно болни се 220 граѓани, од кои над 70% се од територијата на Општина Гостивар. Меѓуопштинскиот кризен штаб за Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуши ја оценува состојбата како алармантна и сериозна. Особено проблем представува што дел од граѓаните ги кријат симптомите и не се јавуваат на лекар навреме. Освен апел за почитување на препораките и поголема свест од граѓаните, надлежните засега не преземаат ниту предлагаат други дополнителни мерки за заштита. Заедно со зголемувањето на бројката на ново дијагностицирани во Гостивар, во порасте и бројот на лица кои што се наоѓаат во задолжителна домашна изолација. Според статистиката на секторот за внатрешни работи Тетово, за три дена Државниот здравствен и санитарен инспекторат издал решенија за изолација на 80 лица во Гостивар. Истиот период околу 140 граѓани добиле казни за неносење на заштитни маски. Недостигот на кадар и застарените возила се главните проблеми со кои се соочува територијалната противпожарна единица во Тетово. Воедно имаат потреба и од помали возила за поефикасни интервенции во населбите со тесни улички, а особено за планинските села. Тетовската територијална противпожарна единица има помалку пожарникари од законски предвидениот број. Со оглед на тоа дека покрај Тетово вработените обслужуваат и пет рурални општини, потребно е вработување на нови млади лица. Периодов имаат поголем број интервенции во гаснење пожари, особено на отворен простор, помагаат во сообраќајни несреќи, а за време на траењето на пандемијата се ангажирани во активности за дезинфекција на јавните површини. Отворање на помали противпожарни станици во околните места пак остана само ветување. Само Тетово е околу 100.000 жители, значи ние не можеме само градот, општина Тетово да го обслужуваме, а камоли уште пет други рурални општини. Да речеме, отприлика имаме над 220-230.000 жители што ние ги обслужуваме. Е, сега сметајте на 1500 жители еден пожарникар треба да биде, законски тоа е направено. Не сме ми е тука со законот никаде. Територијалната противпожарна единица има потреба и од нова помодерна опрема. Возилата се стари во просек 30-тина години, а им требаат и неколку помали возила за поефикасни интервенции во населбите со тесни улички, а особено за планинските села. Ние поседуваме камиони што се поголеми, а се знае нашите улици од градот, но и кај што интервенираме на другите рурални општини, улиците са тесни. Не можеме да стигнеме бидејќи се работи за големи камиони. Тетово и Тетовско има потреба, преку потреба има за помали возила за шарпалинските села. Најверојатно тетовските пожарникари ќе почекаат за исполнување на нивните потреби. Во време на пандемија биле снабдени само со апарати и средства со кои вршат дезинфекција.
Нови вработувања пак се во план, велат од Канцеларијата за комуникација и односи со јавност при Општина Тетово, но според нив истите треба да бидат најпрво предложени на Совет. Државната изборна комисија денес одржа јавна седница на која ги објави конечните официјални резултати од предвремените парламентарни избори кои беа одржани на 15 јули. Купен број на избирачи запишани во избирачкиот список изнесува 1.814.263. Вкупен број на избирачи 1.750. Вкупен број на неупотребени гласачки ливчиња 870.513. Купен број на важечки гласачки ливчиња 912.186. Вкупен број на неважечки гласачки ливчиња 31.564. По освоени гласови, коалицијата Можеме освои 327.408 гласови или 35,89%, или освоени 46 мандати. Коалицијата ВМРО-ДПМН и Обнова за Македонија 315.344 гласови или 34,57%, односно 44 мандати. Демократската унија за интеграција дои 104.699 гласови или 11,48%, односно 15 мандати. Коалицијата Алијанса 1.620 гласови или 8,95% или 12 мандати. Левица 37.426 гласови или 4,1% од гласовите или 2 пратеници. Демократската партија на албанците ДПА 13.930 гласови или 1,53% од вкупниот број на гласови или 1 мандат. Понатаму партии кои учествуваат на овие избори се Интегра со 12.291 глас или 1,35% од гласовите, Граѓанско-демократската унија ГДУ со 3.555 гласови или 0,39%, Моро работничка партија 3245 гласови или 0,36%, Глас за Македонија 2800,31%, Единствена Македонија 2604 гласа или 0,29%, СДУ 2585 гласа или 0,28%, Твоја партија 1894 гласови или 0,21%, Демократи 1558 гласови или 0,17% и Народната партија на ромите со 1225 гласови или 0,13%. Мотоциклистите најмногу управуваат без возачка дозвола, истечена регистрација и некористење заштитна опрема. Само за мотоциклисти изречени биле 172 мерки во изминатите 2,5 месеци. Секторот за внатрешни работи Тетово полициска станица за безбедност на патниот сообраќај минатиот и овој месец значително ги засили планираните контролни активности за овој период од годината, во чие средиште се возилата кои вршат јавен превоз на патници, мотоциклистите и возилата кои не ја прилагодуваат брзината според условите на патот. Во изминатите повеќе од 2,5 месеци на поширокото тетовско подрачје биле изречени вкупно 172 мерки за прекршоци што ги сториле мотоциклисти, најмногу за управување без возачка дозвола, истечена регистрација на мотоциклите и за некористење на заштитна опрема. На сите прекршители изготвени им се соодветни поднесоци и тие ќе се соочат со законски предвидените глоби. Речи се во истиот период биле изготвени 2152 прекршочни платни налози за неносење заштита на лицето во возило, согласно владината уредба со која се регулира оваа обврска. Полициските службеници на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај деновиве исто така со зголемен интензитет ќе ја контролираат и брзината на возилата во и надвор населените места, како и тоа дали возилата ги управуваат лица со положен возачки испит и валидни дозволи за тоа. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.